그렇게 내놔. 징그. 나한테 가리고. 아, 그거. 너무 스파리 입가슴이 드디어 나 또 한세 나 또 하나 주야비가 오마키. 드랍 오브록. 드랍 오브록. 예빠, сготвено, пробано. Фала ви, пријатно. Има еден добар вид со тоа здраво, ама не го кажувам. Да, не го кажувам. Да, да и знам на кој мислиш. Добро, значи Марче ни е во студиото. Здраво живо, Марко. Здраво живо. Па како ста? Па добро. Добар, само толку? Да признам. Супер сум. Да? Расположен, веќе расонет, станат од 5:30 са бајле. Исто како вас, како утринска јада водам. Значи, само ако може да не го кажуваш името, да не им правиме реклама, зборувам, ти си зима за тоа, ама вчера беше многу добро тоа со дали ќе ме насмеете или не. Со ваучерите во еден да, ти се допадна? Да, ја го кажав са бајле вицот на таа. Тоа ти беше најсмешно или други беа смешни? Тој имаше со трпе и трпана. Со трпе и трпана. Да, тој и уште два, три имаш. Имаш и реакции на луѓе кои што ме насмеа многу. Добро. Сериозно, имаше на еден дечко реакција негова многу ме насме и двајца што се суфлираа, не знам дали го пуштија, тоа не видов. Добро. Што му го суфлираше вицот, тоа е како кажа, тоа ми беше смешна не, ситуација. Да, штеп. Добро. Е, добро. Кажи го вицот, кој знаеш вицот? Не, не. Не го многу заборавам вицот, сериозно. Имаме еден проблем, а нели сите очекуваат од мене да знам вицот, а јас имам проблем, не памтам вицот. Сериозно. Значи си за никаде. Да, за никаде си. Не сум забавен во друштво, не кажувам вицове многу. Не, не. А што те насмеа најмногу? Трпи трпано? Не. А тој што суфлирал, тоа ми рече. Добро. Да, тие две. Тие две. Тие двечки. А беа расположени луѓето генерално за беа, беа, нели? Беа, и мене ми изненадија. Јас сериозно тргнав скептичен малце, не, викам сега ќе треба 4 сата да шетаме низ. Точно, нема никој да сака да зборува. Ме изненадија. На брзина за 40 на минути завршивме цела работа. Во твое време на што се сеќаваш во 1 април и тие групни маски, глупирања и ова и она, што си бил ти? Јас што сум, никогаш не сум трошил многу време на маска, мора да признам, за разлика од другарите мои. И во моје време, која расте, пак еден период беа супергерои. Актуелни и најлесна маска на секој машко во тој период беше нели како женско да се облечеш, како тетка и шеташ, тоа си. Добро. Да, глумиш баба или дедо или тетка, да, сум бил. Си бил баба? Све, да, и баба сум бил, да. И бебе сум бил, шетав по пелени еднаш. Бебе. Да, ти тоа, ама повозрасен бев тоа, 30 години. Со цуцала шеташа? И пелен. Пелените се привикнува полека со годините. Полека да се навикам, не планирам друг да ми ги мести, сам ќе си ги местам. Слушни ме сега, ама нели беше тоа време? Си ги поднаместих пелените. Нели беше тоа време кога поиш имаше никако и забава и никако градот живееше за тој 1 април? Да. Ја имам такво чувство, па, може би не, да, може би не. Мислам дека тоа беше повеќе акцент ставено. Сега се губи целата да динамика, како да кажем, да, енергија, да, дека да предходно ги имате Хеловин. Сега Хеловин да почне некако како повеќе за тогаш да се троши енергија, да, и време. Не знам што, ја не знам, јас сум за 1 април. 1 април ми е денот. Ден на шегата и самиот ден кажува. И треба така и да биде одбележан. И порано, вака, тоа што приметив е оваа година дека, мислам, овие последниве години на децата низ основните училишта им даваат групни маски, предено сите да бидат едниста маска, што од една страна е добра, од друга страна мене ми беше неиндивидуални креативноста на децата ја ја гушиш. Ја би сум сепак за индивидуални маски, а ако сакаат веќе заедничка, самите да одлучат која ќе биде заедничката маска и самите да дадат. А не натура на од наставникот. Да. Уште нешто за 1 април зезаше никого на времето нели кога беше? О, порано да, порано да, и најлабаво сестра, да. Добра. Ама не толку сестра ми уважавав понекогаш, како да кажам, другарите? На другарите, да, да се навсега. Што сега, си им не направил некоја зазанција? Некоја се сикел? А не, сега за на не телевизија. Да. Не за на телевизија. Не за на телевизија сега малце така. Да. Сме знаеле малце да си правиме така. Малце така. Ама многу млади бевме. Сега ова прво муаме пред кажам, ова ме уе скоро 30 години. Леле. А тебе кој ти направил најубава шега таква? Прва априлска? Таквите лоши искуства во мојот живот пробам да ги блокирам. Не пробам да се сетам. Као супер сум јас сегогаш и не може. Не, знам дека на времето најака фора, нели во школа додека се одеше, беше и ќе губиме час. Ќе губиме и еднаш ќе ми наседнато на таа фора и си отидов. Си отида? За 1 април. Подсвесно многу сакав да си одам. Да. Подсвесно преовладе и малце фалеше да ми каже, што, немаме час? И така, после имав еден неоправдан убав за тоа. Ама ништо страшно, да. Шо има врска? Ја убаво се поминав тој. Така, да. Мама, не ви го препорачувам. Не. Можеш на втори да киднеш како за први. Да.
Ајде што ни подготви сега Марчо. Ништо. Сеја ќе треба да спремиме. Ништо не ви спремит. Каде ми еше салатата? Како да не? Не, јас се измис. Јас пречекував, односно испраќав гости, пречекував нови гости, да, што ќе вика. Да, се фатиш Маргула, дихме баки по дома ли? Ти реков, да. Марча, ти реков дека ќе ја измијам Маргулата. Ти ми рече, ама и јас сум рекол многу работа и праша жена ми, па дали сум ги направил? На 1 април можеш се да излажеш. Така? Ти ке ти се прости. Пробав да излажам, срце ги залепи флајсли таму, ти да провери, ми рече, не, лажаш. Така, иде други работи. Така работа, излажа? Да. Не, не лажам. Шо ќе лажам, дома ми е све знае. Шо ќе лажаш, знаеш, што сум направил, што не сме. Оле ми напри пред некој година фура, никој, ама не ми тикнош, што ми напри, знам дека ме... Те зезна? Да, да, нешто прек минатата година. Во тој поглед, жена ми е многу по-креативна и си ги... Си внимава на датуми. Дали си празници, дали се вакви ден на шега, Хеловин сака. И да се маскира, сака да си направи некоја шега, ќе кажам. Да. Не, и си кеваш на погребот на, во центар на град, тие со повурката што деа во, после тоа во Монат или Хард Рок, што беа да, групна маска да, најдобра. Маска, да. Ја коментиравме со Бајле, ама не знам дали ти го фати тој. Не го фати. Не го фати? Знаеш како? Знаеш каква повурка со поп, со сите во црнина, со дичко што беше во сандук. Страшно. Тоа беше најдобрата маска. Најдобрата. Доликуваше на секојдневието во Македонија. Да сите се препознатме. Ајде. Ајде. Што? Засукам рекавите прво. Чекај. Дај. Што направи бе Марча, мураше ли да закопчаш? И са што да правиш? Не бе, само да дикнеме вака. Добро. Нема да се мачиме. И овој моли. Ајде. Ракавча. Ракавче, помагај. Успеа, браво. Ја демек ти правам фура со ногтите, проблем ки имаш. Ајде. Ама ништо. Прво, убаво измијената марула на Ненат му се јаде таа, вика, ајде, ајде, нема да ти дадеме. Не може Нена. Чекај, прво треба да ти сецкај марулата. Знаеш да сецкаш марула, мене сите ме кара дека врска нема од сецкај. Ајде вака ќе сецкам. Како сецкам? Како да сецкам? Абе Марче бе, па вака бе сонце еве го. Чекај да гли. Гли. Ау, па лесно било. Гли. Опа. Опа, ме натара, да сицкам. Да ми покажеш. Не си нормален на опачки. Пота и сецканата тазе и сечената салата, марула. Така, ја ставаме, ставаме во чинијата. Така, и потоа взимаме нови листови. Да, и взимаме нови листови, може поише од една. Земи ги сите, не, ајде, не, нема да ја сакаш. Чекај, ма не можеш вака ни наредени. Али па ти нема да изложба да носиме салатата. Абе не можам ја ако не ми е убаво вака, не можам да сичкам. Ти имаме проблем сита. Ева го. Апа. Мора нешто. Зошто мораш вака? Мора нешто со водичка да се случи во студиово Марче кога е тука. Мора. Марченце, уживај остави. Не, извини, Марче, дете домакинче, види дојки ту кадар. Како ти ја бришам? Слушај, знаеш што сакам да прашам? А средуваш кујна после откако? Средувам, да. Да? Да. Барам во тоа помагаш? Педантен со во тој поглед, да. Добро. Ама не очекај да ме мести се, дерзи, чекај се ќе средам кујната. Не, па ти ја среди више што? Да ти ја среди на некого пати. Ајде, повилеле. После тоа за да не гњавиме многу. Ајде. А лепче во искрено Липчево е донесено искрено. Тука само зашто убо мирисаше кога поминував и тази беше. Да, можеш да си. Ето така. А лепче, да и скрши си. Пробај. Ама не може така, па после ќе треба и туна другили. Салатата, мал се вака да зашто дома се ова со раце правам. Добро. А сега тука не би било, нели? Имаме нож. Со измиени раце, да не ме сватите погрешно. Леле, ова е најубавиот. Иако во некои култури сум слушал дека и со немиени раце, баш... ај прикини Марчо, добро е. Не, не, благодарение на тоа храната ферментира и се добиваат одели. Ова е најубавото. Крајче. Мазвали го ова. Оди лепче. Течат лиги позади. Не, ти викаат, зашто од салатата бризга, ете па не од ребот. На, чекај. Потап ти им кажа. Аре, ме намести за вако. Не сакаш да жвакам за тема? Молим те. Треба би... Саме, е, вака не сакам водава да се ставам ово. Добро. Че пробам да не испикам се. Не, не си аранжи ми, мама. Не, ја не знам ти ме намести са... Се може да ти мешај, а јас го правам мојот сос. Ставам семче, мојот многу стајв. Ема весе. Пази кошулата. Чекай.
Ова е за готвење кошула. Ќе го тргнам семфот вака на страна, да ме асоцира на нешто друго. Добро. Балзамико сос. Балзамико сос. Балзамико сос. Чекај, дали е добро измешкано, што викаш? Сигурно. Чекај, ќе треба пак да се меш. Ајде. Ми звони. Јави се. Ке се јавам, немаш, чекај сега, од работа, млабе, ти се сериозни, лъжиче тоа кај си го стеја. Кај ми успеја? Опа, со големо ќе мешаме. Нема везе, мало тебе го. Да, во пченката. Правиме одма промена. Леле, како супер завка го, на вистина, шеф да сум у кујна. До кантата падна, чисто за оние што мисла дека погоди в кантата. Шарена бибер. Црн бибер. Абе, шарен бибер ќе ставиме. Не ти чини? Не ми чини. Ама не претирувај. Или вак ќе саќ вак? Или вак? Са јак се зовам. Мислам дека е доста. Добро. Значи симфче, балсамико и биберче. Да, и биберче. Добро. Требаше да земам подобар сад. Поголем сад? Не. Сега нема да ги гњавим. Мешате. Опа, извини. Бил кадарост кој што треба. Ја па паметам да се направам и таму. Ете ти. Мешаме. А може ти сте да ги вие да мешате тоа ека мешате. Марчан, се спримни сте вие за големите улоги? За што? За големи улоги во семејство. Оф, па... Оф, леле! Тогаш кога треба... Марите ми се предизви, како сага свага да ти кажам. Тогаш кога треба пилени вистински да менјаш. Иако бојата не е многу привлечна. Чека, опа, си извинам. Не верујете, вкусот е... Прекрасан. Опа, како излезе? Чека да видима. Избриша семфото овакво, не ја покажа салфетка. Да не покажувам. Ајда. Дресинг! Ау, ми се допадна! Фала, благодарам на тимот зад камерите. Така е. Да, така се викаш ова. Ја па сочето. За друга беше за месове. Дресинг. И најубаво, искрено ти кажувам, се измини раце да пати се овако. Хокеле, кикеле, мекеле. Најубаво е така, ама може вака. Да, не падна. Ајда, овој пат ке јадеш. Не те пуштаме да јадеш. Што? Плюс? Аааа! Масли... Невино масло. Невино масло? Невино масло. Ајде, од невиното масло. И малце од невиното масло. И тоа е тоа. Марченце. Леле, не ми се верува. Па ова, дај добриот ова. Познавајќи се себе си, гарант нешто сум заборавил, зашто секојаш кај ќе дојам ке вас, нешто заборавам да ставам лакот. Добра, ајде, значи, готово, Ива, Нино, Ива, а сакаш ке Нина, тудма да одиме или сакаат реклами? Не, ке донесеме нив по едно чинивче, дури тоа се гостите мора... Ке им даде ми чинивче? Ке даде ме во чинивче, ке ме несаме таму, чеки. Добро. Ама прво да пробаме дали е добро? На здраве. Опа, ти тумишка се земува, земи од марулата. Еве. Марула со туна.